Локалната самоуправа продолжува со градежните зафати. Комплетно е реконструирана главната влезна улица во општина Илинден во должина од 660 и широчина од 7 метри. Согласно програмата за изградба, реконструкција и санација на локалните патишта и улици за 2015 година, со градежните работи беше опфатено поставување на комплетно нов слој асфалт на улицата 2, која претставува еден од главните влезови во општината. Покрај новиот асфалт се постави атмосферска канализација. Со ова се придонесува за поголема безбедност во сообраќајот, а коловозот се заштитува од оштетувања. Со реконструкцијата на улицата 2 во населба Илинден, на која во текот на зимските месеци на повеќе места дојде до оштетување на коловозот, со овој зафат значително се олесна движењето на граѓаните во овој дел од општината, кој доби нов и модерен лик. Средствата за реализација на овој проект се обезбедени од оперативниот буџет на општина Илинден. Изградбата, реконструкцијата и санацијата на локалните улици и патишта е еден од приоритетите на општина Илинден во насока на брз локален економски развој.